Почитувани ученици, добро дојдовте на мојот наставен час по предметот македонски јазик. Јас сум наставничката Билјана. Денес ќе учиме за препознавање на изучените букви и составување збор. Цели на денешниот час ни се да се оспособите да ги препознавате и пишувате печатните изучени букви, да се оспособите да пишувате зборови. Напиши ги буквите кои не достигаат по зборовите. Слушни и запиши ја големата и мала буква во квадратите. Буквата А. Буквата Т. Буквата С. Буквата В. И буквата О. Долу ни се бара да ги напишеме буквите кои ни недостигаат. На цртежот ни е представено дрво. Да погледнеме кои букви ни фалат. Првата и последната. Дрво започнува на буквата Д. Завршува на буквата О. Дрво. Сега овој збор ни е целосен. На втората илустрација гледаме топка. Ни фалат буквите кои што се наоѓаат во средина. Т, О, топ и буквата К. Топка. На третата слика гледаме цвеќе. Зборот цвеќе започнува со буквата Ц. Ц, В и буквата Ќ. Цвеќе. На следната илустрација гледаме грозије. Ја имаме веќе првата буква, таа е буквата Г. До буквата Г следува буквата Р. Г, Р, О, буквата О и буквата Ја. Грозије. На наредната слика гледаме чешел. Ни фали буквата, првата буква, а тоа е буквата Ч. Чешел. Сега овие зборови ни се целосни зборови. Напиши ги зборовите под дадените слики. На првата слика гледаме мечка. Запишете во вашите тетрадки мечка. На втората слика гледаме глушец. Запишете го зборот глушец. На третата слика гледаме жаба. Запишете го зборот жаба. На четвртата слика гледаме тенџере. Запишете тенџере. Состави реченица од дадените слики. На овие две слики јасно ни е прикажано мајмунче и банани. Можеме да составиме реченица. Да се обидеме, можеби ќе ја погодиме вистинската реченица која што е напишана. Мајмунот многу сака да јаде банани. Или пак мајмунот сака да јаде банани. Да погледнеме која е реченицата. Мајмунот сака да јаде банани. Наставникот чита реченица, а ученикот ја пронаоѓа и ја обојува со соодветната боја. Земете асината боичка во рака. Јас ќе ја прочитам реченицата, а вие ќе го избојте квадратчето каде што е напишана реченицата. Томе има шарен чадор. Одлично. Авионот лета високо. Обојте оваа реченица со жолта боја. Авионот лета високо. Одлично. Првата реченица. Наредната реченица обојта со зелена боичка. Бебето спие во креветчето. Одлично. Наредната реченица. Избојте го квадратчето со црвена боја. Штркот лови жаби во барата. Каде ни се наоѓа оваа реченица? Трета поред.
со кафејава боја избојте следната реченица. Јаболкото е црвено. И последната реченица што ќе ја кажам, избојте го квадратчето со виолетова боја. Сакам да јадам брокула. Од кога ги избојте квадратчињата, сакам да ги прочитате на глас сите реченици кои што ги кажав. Потоа, ќе прочитам уште 6 реченици на истиот начин. Првата реченица ќе ја обоите со сина боја, односно квадратчето ќе го избоите со сина боја. Ален има топка. Втората реченица ќе избоите, односно квадратчето ќе го избоите со жолта боја. Мила има убава кукла. Третата реченица што ќе ја прочитам, ќе избоите со зелена боичка. Мечката многу сака да јаде мед. Четвртата реченица ќе избоите со црвена боичка. Мачето мјаука. Петата реченица ќе избоите со кафејава боја. Цвеќето е виолетово. И во последната реченица квадратчето ќе го избоите со виолетова боја. Маша сака цреши. Одлично! Се надевам ви беше интересна оваа активност. И овие реченици сакам да ги запишете во вашите тетрадки. Одиме на следната активност. Поврзи ја реченицата со точниот збор. Петар има син, торта, паркот, велосипед или дожд. Петар има син, велосипед. Надвор врне торта, паркот или дожд. Надвор врне дожд. Мама направи вкусна торта. Јован и Ќамил играат во паркот. Прочитај, потоа нацртај го прочитаното. Но ние што ќе направиме во овој случај? Ќе ви го покажам јас нацртаното, а вие ќе го запишете зборот. Јас ќе ви го кажам зборот на глас. Нога. Уста. Би сакала овие речи и зборови да ги пишувате во вашите тетрадки. Авион. Јагода, бебе, деца, ананас, јаболка, банани. Сега ќе ги откријам зборовите, а вие ќе проверите дали точно ги имате запишано во вашите тетрадки. Нога, уста, авион, јагода, бебе, деца, ананас, јаболко и банани. Одлично. Доколку ја завршивте и оваа активност, можеме да продолжиме со наредната активност. Бинго. Читање зборови. Од дадените зборови состави реченица. Да почнеме со зборот мите. Мите носи вода. Мите може да биде како втора реченица. Мести антена. Мите има леп. Да видиме дали сме погодиле барем една реченица од наведениве три. Мите мести антена. Втората реченица. Мама. Мама носи вода. Може да биде една реченица. Мама меси леп.
Мама меси леп. Да погледнеме како го направивте бингото за третата реченица. Кои зборови ги составивте? Јас ги имам составени на редните зборови. Ана носи вода. Ема има кукла. Мишо има шарена топка. Се надевам дека ви се допадна активностите кои ги учевме денес. Довидување ученици до наредниот час.